повеќе во Вашингтон го гледате ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на Македонски, јас сум Јане Бојажиевски. Американскиот претседател Џорџ Буш се заложи за продолжување на безбедносните напори во Афганистан за време на неговата средба со домакинот Хамид Карзај. Средбата во Афганистан уследи по вчерашниот еднодневен ненајавен престој во Ирак, каде американскиот претседател имаше непријатни моменти за време на пресконференција. Буш рече дека Соединетите Американски држави и НАТО му се насочени на тоа да го поразат Талебан во Афганистан, но предочи дека за стабилизација на земјата ќе биде потребно извесно време. Тој за време на ненајавената посета на Афганистан се обрати на американски војници во нивната база пред да се сретне со председателот Хамид Карзај во Кабул. Буш најави дека Карзај може да смета на тоа американската влада да продолжи со борбата против бунтовниците на Талебан. Новоизбраниот американски председател Барак Обама веќе вети дека ќе ги зајакне силите во Афганистан откако ќе стапи на функцијата во јануари. Карзај порача дека афганистанската подршка за меѓународните сили и НАТО му е голема и дека нема да дозволи меѓународната заедница да замине пред земјата да стане доволно силна самата да се брани. Буш пред Афганистан го посети и Ирак. За време на пресконференцијата во Багдад со ирачкиот премиер Нури Ал-Малики, ирачки новинар го нарече Буш куче на арапски, а потоа еден по еден ги фрли чевлите кон него пред да биде совладано до безбедувањето. Буш подоцна шеговито се наврати на инцидентот велејќи дека чевлите биле голем број и подлече дека не се почувствува загрозена. Буш во Багдад со премиерот Малики потпиша заедничка изјава за новата американско-ирачка безбедносна спогодба, која Ирачкото собрание одобри минатиот месец, а со која сите американски сили би се повлекле од Ирак до 2011. Главниот директор на Меѓународниот монетарен фонд Доминик Штраус Кан ги повика владите и централните банки да преземат поенергична акција за стимулирање на забавената глобална економија. Штраус Кан изјави дека без поголем стимулативен пакет би можело да дојде до застој во економската обнова предвидена кон крајот на следната година. Штраус Кан рече дека светот можеби ќе се соочи со глобална рецесија и најави дека ММФ како резултат на кризата можеби ќе го намали предвидениот економски растеж на Кина наредната година од 8 на 5%. Председателот на Светската банка Роберт Зелик пак во Пекинг изјави дека најдобар начин Кина да ѝ помогне на светската економија е да ја зајакне собствената. Новоизбраниот американски претседател Барак Обама денеска одржува средба за националната безбедност во Чикаго со првите лица во неговата влада. Ќе присуствуваат идниот државен секретар Хилари Клинтон, актуелниот секретар за одбрана Роберт Гейтс, кој ќе задржи функцијата и во новата влада, идниот главен обвинител Ерик Холдер и изборот на Обама за секретар за домашна безбедност, гувернерот од Аризона, Дженет Наполитано. Подоцна на пресконференција, Обама треба да го именува Нобеловецот физичар Стивен Чу за секретар за енергетски прашања. Од светот на забавата, Божик дојде порано за актерите Наоми Вац и Лив Шрајбер. 40-годишната актерка во Њујорк доби второ дете. Обајцата веќе го имаат синот Александар, кој се роди во јули 2007. Светот доби нова кралица на убавината. Руската блондика Ксенија ја понесе титулата Мис на светот на изборот во Јужна Африка. 21-годишниот модел од Сибир студира инженерство. Филмот Дента, кога светот застана со актерот Кеану Ривз од премиерата во американските киносали во петокот, веќе инкасираше 31 милион долари. По две недели на местото број 1 пак филмот 4 Божиќа падна на второто место со заработени 13 милиони долари. Нарачете бесплатен календар на Гласот на Америка за 2009. Пратете ни електронска порака со вашето име и презиме и полна поштенска адреса на macedonian@voanews.com. Со нарачката автоматски ќе започнете да добивате и бесплатен дневен преглед на вести на Гласот на Америка на македонски. Во продолжение на News Flash, Флорида ги чувствува последиците од влошената економска состојба. Бројките покажуваат пат на така наречените птици преселници. Постари лица кои ги минуваат зимските месеци во топлата клима во оваа американска сојузна држава.
Тесните плажи и благи температури чинат местото Коко Бич во Флорида да биде дестинација за птиците преселници. Стоти цилјади постари лица секоја година кои сакаат да ги избегнат студените зими во северните краишта на земјата. Но забавената економија негативно се одрази на ваквата миграција. Лиза Дургин е агент со недвижни во Коко Бич. Мислам дека се работи за економијата во целост. Особено пензионерите се двоумат дали да дојдат во вакви услови. Попрво би биле поблиску до дома и се плашат да ги потрошат парите. Лиза вели дека некои агенти изнајмиле само половина од недвижностите зимава, а вообичаено букираноста е 100%. Еј Пизам од Универзитетот на Централна Флорида коментира дека птиците преселници, поради влошената економија, загубиле дел од пензиските фондови засновани на акции и сега одбираат поевтини дестинации од Флорида. They tend to stay home. Или остануваат дома, или одат на Карибите, или пак Латинска Америка. Например, Аргентина. Локалната валута е врзана за доларот и тоа е ефтина варијанта за американците. Купниот број на туристи во Флорида опаднал за 3,2% во третиот квартал годинава, споредено со истиот период лани. Тоа беа вестите за овој понеделник 15. декември 2008. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. Го гледавте ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на македонски. Пријатна вечер. Се гледам утре.